vojno, to ti se sluša neka ste ljudje pravdoljubivi i gordi na Božje to delo i neka pravedna raka imate. Kako ono što ve pratil, da videte njegovi pratenici na zemljata. A ja sam i od nesovršen, kon toa što je vaš duševen mir i spokoj se stremam, da vi se pridružam predov. Dojdov da kažam, oti došlo časot, oti mora da se kaže, oti za ono što grev čini, među časovite što izminuvat, i oni što dođat, ne postoji razlika, tuku jednakvost ista. Ja dojdov da kažam, a vi je ke poveruvate. Znam da živejam i vo skudnost. Znam da živejam i vo izobilije. Naučen sum na se i sekako. I sit da bidam, i glad da trpam. Sve možam preko Isusa Hrista koji me krepi. A znajete li vije, Makedonci, neka na početok od nablagovestije, to koga dojdov me vo Makedonija, nemaše ni tu jedna crkva nešto da ni dade ili nešto da primi me od vas, osvijem vas samite. Taka što staravte obrazec za site vernici, ne samo vo Makedonija i Ahaja, tuku vo celiot svet se prenese slavata za verbata vaša vo Boga. Dojdov me ovde so bratot moj Tihik, bratot vo Hrista, so horot na anđelite i bratot Konstantin, da daruvame nadež za makedonskata zemlja pred големите искушенија кои не очекуваат. Ве подготвив и сакам да ве однесам чисти како девица пред Христа, но се плашам да не ви го замати умот нечестивиот и да ве прелаже како што змијата ја прелажа Ева. Јас ја проповедав радосната вест, се понижував заради вас, а не побарав ништо од вас. Ништо не ми дадовте. Ме крепе и ме помага моите браќа од Македонија. За сите мои потреби на моето патување се грижеа тие. И никој, повторувам, никој не може да ми забрани со гордост да зборувам за македонците и за Македонија. Може би понекогаш и нема да зборувам премногу мудро, но ме молам, ислушајте ме. Ислушајте ме. Некои од нив се фалат, па имам право и јас да се пофалам. Иако тоа нема да звучи премногу мудро и разумно, велат дека биле евреи, па и јас сум евреи. Па што? Велат дека биле израелци, па и јас сум израелец. Велат дека биле од коленото на Аврам, па и јас сум од Аврама. Велат дека го проповедале Евангелието повеќе од мене, но ниту на еден од нив не му фали влакно од главата, а мене ме тепа, ме понижува, ме прогонува, ме распнува. Пет пати сум тепан од евреите, по 39 удари со камшик, три пати сум тепан со стап, една сум каменуван,
Три пати сум се давел во море и сум престојувал ден и ноќ во вода. Ме мачеле, ме гонеле, ме прогонувале. И моите непријатели, но и саканите ми пријатели. А грлото нивно отворен гроб, со јазиците своји мамат. Тие не го познаа патот на мирот. Страв Божи нема во очите нивни. До овој ден ние и тагуваме, и жедуваме, се мачиме и се потураме по светот, одиме голи, боси, гладни, жедни, но се трудиме работејќи со своји раце. Ова ви го велам, браќа мои, за да ве подучам, да ви ја пренесам благодата Божја дадена на црквите македонски. Нашата борба не е против крвта и плотта, туку против поднебесните духови на злото, против темнината, против светските управители на темнината на овој век. И затоа ве молам, примете го, примете го сето оружје Божјо, за да можете во даден миг да се одбраните. Откако ќе се одбраните, да се одржите, задржите и победите. Једно ве молам, работете ги, запослете ги вашиот ум и раце, затоа што на невработениот ум и раце ѓаволот најбрзо му наоѓа работа.